ние се залагаме за толеранција, разум и одмереност, затоа што мислиме дека тоа е порака која што е најважна од сите други важни заложби и пораки што можат да бидат испратени на овие избори. Ситуацијата во Македонија е таква, има големи делби меѓу луѓето, се караат брат со брат, комши, пријатели, на работно место, колеги, и се тоа поради тоа кој за која партија сака да гласа, која опција ја почитува. Ние о том сметаме дека тоа е навистина едноставно непотребно, тоа е штетно, делбите меѓу луѓето се многу штетни и затоа нудиме многу повеќе толеранција, многу повеќе разумност и одмереност. Веруваме дека токму во локалната самоуправа си требаме и како граѓани, и како советници заедно да соработуваме и заедно да можеме да ги решаваме проблемите на луѓето. Она што сега ќе го направиме добро или ќе го направиме лошо, на пример, она што колешката Лилјана дозборуваше за проектот во последиците, не дај Боже, негативни, ќе досегаат со генерации и генерации на нашите деца, внуци и правнуци.